Бенефициран стаж за одредени професии побара сојузот на синдикатите на денешната средба која имаа со синдикалните представници од рудникот Бучим и Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска. На средбата стана збор за потребата од утврдување на бенефициран стаж на одреден број работни места во рудниците, граздежништвото, комуналните работи и сите други работни места за кои синдикатите во изминатите години имаат доставено барање и елаборати до Министерството за труд и социјална политика. Договорено е комисиите на МТСП во наредните месеци да ги разгледаат сите барања и да се изготват извештаи за секој посебно за да се комплетира процесот со утврдување на правото на бенефициран стаж. Информираа од ССМ.